Поштовани гледачи, добар ден, добре дојавте во уште едно есенско издание на земјоделската емисија Бразди. Денешното издание ќе биде посветено на неколку актуелни теми. Ќе почнеме со многу значајната тема која што допрва престои, тоа е откупот на тутунот. Некаде отприлика за недела дена би требало да започне предвремениот откуп или некаде отприлика за месец дена би требало ќе започне редовниот откуп, односно од 15 декември. И уште од сега тутунарите се во голема неизвестност, во грч какви ќе бидат откупните цени. Имено со новиот правилник кој што се донесе, кој што беше најавуен уште од минатата година при крајот на откупната реколта, се укинува четвртата класа и се укинува дополнителната втора. Тоа ќе значи дека откупот ќе треба се врши буквално во три класи. Како ќе се стутка целиот откуп во три класи, што ќе значи тоа за тутунарите, најмногу стравуваат дека можно е сега откупувачите кои отворено беа цело време против ваквото распределба во три класи, дека нема да ќе направат корекција на цените преку анекси на договори, дали тоа ќе се оствари, ќе биде многу лошо за тутунарите ако и годинава се скратат откупните цени. Но ако останат истите цени, а се врши откуп во три класи, ако биде фер проценката, тогаш би требало да донесе подобра откупна година за тутунарите, ако ништо друго подобра од ланската. Тие очекуваат барем 220 денари да биде на нивото пред кога беше нормален откупот на тутунот, пред она ланска година која беше катастрофална и кога дојде до кај 159-160 денари, што беше погубно за тутунарите, буквално беа искрадени заради нефер откупот и заради симијањето на класа до две при откупот при проценката. Затоа година, уште од сега се во грч, каква ќе биде откупната сезона, најмногу ќе зависи од тоа какви ќе бидат откупните цени. Не тоа дали ќе има четврта класа или не, отколку што дали ќе се задржат оние цени кои што се во договорите. Во денешната емисија ќе позборуваме и за есенската сеитба. Станува проблематична состојбата со поскапувањето на енергенсите кои што се одразуваат врз ѓубривата. Голем дел од земјоделците, да не речеме 80-90%, одат на сеитба без прихрана, што ќе значи помали приноси, но во вакви услови, со овие цени, неизводливо е да се инвестира или несватливо е да се инвестира во толку скапи минерални ѓубрива, ретки се оние професионални земјоделци кои што инвестираат, но ќе биде дополнителен проблем и уште од сега укажуваме на проблем со пролетната прихрана. Според информациите кои што ги имаме и од познавачите од теренот, најголемите фабрики на Балканот во Грција, во Бугарија, во Хрватска, во Србија, уште од сега се затворени и не работат, не произведуваат и ќе нема азотно ѓубре за прихрана за напролет, физички ќе не може да се набави, нема да биде проблем цената. Цената сега ќе биде превисока и ќе биде неисплатливо, но и оние што ќе сакаат да направат прихрана ќе нема со што да направат, бидејќи не работат азотарите ради скапите енергенси и високите цени, и тоа ќе биде сериозен удар, сериозен проблем за вкупните приноси и за тоа колку ќе има државата како приход, како принос, собствено производство, колку ќе биде условена да увезува и колку тие цени увозник ќе диктираат понатаму и цената на лебот и се и на добиточната храна, се тоа ќе се одрази со ваквите кризи кои што ќе се рефлектираат во земјоделството. Во денешната емисија ќе позборуваме и за климатските промени. Неодамна науката се собра да разговара и да бара, да наоѓа, да предлага начини како да се адаптира земјоделството кое е веќе директно на удар на климатските промени. Се поевидентни се, ги чувствуваме, ги живееме, веќе не дебатираме за тоа дали ќе има проблеми од климатските проблеми, веќе ги има, сега е само како да се адаптира земјоделството кое е најранливо и најмногу на удар од климатските промени. Имаме и блок стручни совети со доста стручни информации поврзани со овој период од годината. Бидете со нас, почнуваме по првата рубрика, тоа се Агровестите. Француската влада ја стави целата земја во состојба на готовност поради птичиот грип, бидејќи вирусот се шири низ цела Европа. Овој потек ќе го прошири барањето да се чуваат јатата живина во затворени простори, мерка што е во сила во некои од областите од септември. Од почетокот на август, 130 случаи на птичи грип се откриени кај диви животни или на фарми во Европа, од кои 3 случаи се идентификувани меѓу живината во североисточна Франција, заради што ќе се спроведат засилени превентивни мерки за заштита на живинарските фарми. Холандските власти минатата недела им наредија на комерцијалните фарми да ги задржат сите јата внатре, откако една фарма пријави птичи грип. Во Берово ќе се одржи акција за засадување дрвца како дел од иницијативата. Иднината на светот од нас зависи.
После огромниот пораз и булката што остана кај оние кои се свесни за последиците и ненадомисливите штети од големиот пожар што ја зафати Малешевијата, по кој остана само пепел, невладините организации одлучија заедно да се организираат и баре малку да помогнат на природата за да се регенерира и повторно да има дом шумските животни. Локацијата за пошумување е просторот што се наоѓа на патот меѓу Берово и Струмица. Според планираното во рамките на акцијата, предвидено е да бидат засадени повеќе од 5000 дрвца. За 1 сантиметар е намален водостојот на Преспанското езеро, а нивото на останатите две природни езера во земјава се исти, како предходните денови. Со тоа, според последните мерења на Управата за хидрометролошки работи, водостојот на Преспанското езеро сега е за 1,59 метри понизок од повеќе годишниот просек за ноември и е 9 сантиметри под апсолутниот минимум, пониско од просечното и нивото на Охридското езеро и тоа за 14 сантиметри, со што е за 2 сантиметри над дозволениот минимум, додека водостојот на Дорианското езеро е 2,67 метри повисок од просечниот. Водостоите на реките во земјава се најчесто во рамки на просекот и бележат благо зголемување или намалување во спореда со предходниот ден. Во Пелагонија, нашата најголема житница, засејаните површини под пченица ќе бидат помали за над 20% во однос на лани. Земјоделците ги лоцираат причините во ниската откупна цена, поскапувањето на репроматериалите, доцнењето на исплатата на субвенциите и климатските промени. Според сеидбениот план, есенските посеви ќе бидат застапени на околу 15.000 хектари, но се помал е интересот за пченицата. Вкупните потреби на мелничката индустрија се движат околу 300.000 тони, а со домашното производство од 240.000 тони се проценува недостиг од околу 60.000 тони, кој ќе се надоместува од увоз од Србија. Но со намалениот сеидбен план и со нефрлањето на ѓубриво годинава, приносите ќе бидат драстично помали, па се очекува ова увозна зависност следната година да биде уште поголема. Тутунот е едно од најзначајните култури и почетокот на откупот на тутунот е секогаш многу значаен. Законскиот рок е 15 декември, а од 15 ноември би можел да стартува предвремениот откуп. Дали ќе го има годинава, ќе зависи од многу фактори, но она што е сега најзначајно е новиот правилник со кој се укинува четвртата класа. Тоа најмногу ги загрживува тутунарите кои стравуваат дека можни се реперкусии односно намалување на откупните цени во договорите. Ако не се случи тоа, би требало да има солидна откупна година, но ако има корекции на цените, повторно ќе биде погубна и ќе бидат искрадени тутунарите на откупот. Недела дена пред почетокот на предвремениот откуп и месец дена пред законскиот рок за почеток на откупот на тутунот, тутунарите загрижени заради неизвестноста со новите откупни цени. Стравуваат дека со новиот правилник со кој се укинува четврта класа, како и дополнителната втора, откупувачите кои отворено се против ваквата поделба само во три класи, дека ќе ги намалат откупните цени. Во време кога очекуваат зголемување на просечната откупна цена заради зголемените давачки за нафта, поскапите ѓубрива и заштитните средства, наместо зголемени цени, може на откупот да ги пречекаат и намалени откупни цени, заради тоа што ќе нема четврта класа. Во добра година, кога тутунот е квалитетен, како што е оваа, во четврта класа реално оди многу мал процент при откупот, а лани проблем не беше четврта класа, туку тоа што нереално се ценеше тутунот, па отиде голем дел за една до две класи пониско, а поверениците и инспекторатот не најдоа начин тоа да го спречат. Имајќи во предвид дека имавме одлична реколта подносна квалитет, а намалени приноси, тутунарите очекуваат одлична тутунска реколта. Се она што ќе биде по испод 220 денари просек тутун, ќе се смета дека сезоната повторно на тутунарите им е ограбена и тутунарите ќе бидат оштетени. За тутунарите е помалку важно дали тутунот ќе се откупува во 3 или во 4 класи. Оно што е побитно и што е поважно е тоа колкави ќе бидат тие цени на класите и каков просек на крајот ќе добијат тутунарите. Кои се новините што ги предвидува новиот правилник што го донесе Министерството? Значи, правилникот е четврта класа окинување на втора дополнителна класа и објавен во службен вестник, меѓутоа, како што гледаме на терен, тоа е без согласност на откупувачите и без согласност на тутунарите. Во текот на изната недела се одржаа неколку разговори и преговори. Официално ние како здружение немаме информации што е одлучено. Најповикан тука за да ја објасни цела ситуација е Сојузот на земјоделски здружения и председателот Менде Стомнаровски. Ако се укине четврта класа, што може да се случи?
лани се најавуваше тоа укинување на четврта класа како бенефит за вас, но сега што може да се случи со ова укинување на четвртата класа? Имајќи предвид дека имаме квалитетна реколта и дека процентот во четврта класа е многу мал, да речам незначителен, за тутунарите е побитно да се покачат цените, односно да се укине четврта класа, а ние како здружение и тутунарите како производители стравува дека со укинување на четврта класа од купните предпријатија ќе направат анекс договори со намалени откупни цени по класа. Дали ова барање е барање на тутунарите да се укине? Дали мострите се готови, дали се очекува секако некаков удар врз цените? Вие очекувате наговорот тие да отидат надоле напротив? Се уште не знаеме што е одлучено на разговорите во Скопје, така да не знаеме со кои цени ќе истапат и што е решение. Значи, официјално ние не сме запознаени, ниту пак има информации во јавноста, ниту од страна од купувачите, ниту од страна на Министерството, а уште помалку од Сојузот кој што треба ова ситуација, Сојузно сопштение, да му ја објасни на тутуно производителите. Мострите ќе бидат направени во зависност од тоа каков правилник и што е одлучено да има во правилникот. Лани, ако добро ја сватив целата проблематика, не беше толку проблем што има четврта класа, колку што беше проблем нереалната проценка. Годинава исто, не е проблем да остане четврта класа ако има реална проценка, така ли? Така е. Проблем на минатата реколта беше што инспекторатот и повериците на вага не си ја завршија добро својата, да речем, работа за која што се и впрочем и платени ја обавува таа функција. Се дозволи квалитетни тутуни да подјат во ниска класа, кои што, например, во нормална проценка би оделе во втора или во трета класа, а ланската реколта се дозволи тие да завршат во четврта класа и да се зголеми тој процент на четврта класа и да добиваме, да речем, недобра реколта од нас тутунарите. Лани откупот на тутунот заврши со просечна откупна цена од 159 денари, за разлика од претходната година, кога тутунот се плати по просечна цена од 220 денари за килограм, под која цена, според тутунарите, не би требало да биде годинава, со оглед на тоа дека има намалени приноси, но за сметка на тоа има многу висок квалитет на тутунот. Есенската седба е едно од најзначајните работи. При крај, веќе со засилено темпо се изведува и до некаде овие временски услови дозволуваат тоа да се направи, но станува проблематично цената на ѓубривата и сето тоа како ќе се одразува понатаму. Поразговаравме со еден наш долгогодишен познавач на состојбите за тоа какви се условите и што ќе биде проблематично после овие најави за затворање на клучните фабрики во целиот регион и дали напролет ќе воопшто ќе може да се најде пролетно ѓубрево, уреата, шалитрата, овие азотните ѓубрива што се даваат како прихрана, бидејќи фабриките уште од сега се затворени и нема кој да го произведе тоа ѓубре од каде да се донесе. Каква е состојбата со есенската сеитба? Годинава имавме поволни временски услови, но неповолни финансиски услови. Што се случува, која е проценката, како се одвива, која е динамиката, поминали оптималните рокови, имали уште време за сеитба? Видете, оптималните рокови во Македонија се растегливи. Значи, оние што беа дождовите како добро помогна за примарната обработка на површината и во еке, во полн еке сеидбата на житните култури. Јачменот е во завршна фаза. Пшеницата и тритикалето се уште се во фаза кога секој дневно се граба и се работи. Во сите реони на Македонија, дождовите што падна во висина 150 до 250, па некаде и 280 литри сумирано, како што беше во Битола, негде донесува одлични резултати, а негде е успорија седвата. Сите оние добри домаќини што планира да посеат, веќе се во поодминати фази на седвата. Меѓутоа, проблемот е друг. Квалитетот на семињата во Македонија се покажа конкретно за нашите сорти. Осадката, можам слободно да кажам, осадката е брилијантна во Србија, во Косово и во Албанија. Ние имаме во Македонија одредени количини на осадка, слободни во моментов. Меѓутоа, тоа се мали количини, а имаме огромни побарувања на осадка во Косово. Таму дава ванредни резултати над 7,5 до 9 тона. Фантастички.
а да осадката е подобрувач. Меѓутоа, не можеме да ги извеземе затоа што немаме акредитирана лабораторија, немаме иста сертификати, а доколку можеме, тоа би било работа за 5 до 10 фирми да организираме производство целото наменето за извоз. Ние извезуваме во Србија, тоа се умножува во Србија и целокупната количина завршува, што во Албанија, Косово и така натаму Србија. Само тој пат од сега за сега? Сега за сега. Тој пат се надеваме. Се надеваме за многу кратко време, дека ќе се воспостави една соработка со некоја надлежна лабораторија во околината, дали е во Србија, дали е во Бугарија, дали во Грција, дали Сиднос, институтот, дали ЗЕПЕ институтот, дали институтот во Бугарија, кај Искра Павлова, нас не ни значи ништо. Тоа се решава со еден билатерален договор и крај на приказката, тоа ќе има работа за извоз на 2-3 илјади тони. Цената наша извозна се гледа од извозни декларации, основното семе што го извозуваме во Србија е 650 евра. 650 евра, тоа е добра цена. Ќе си има давачки и за државата. За сите има дом, за сите, и за производители, за сите. Меѓутоа, сите не тапшале до... викаат, да, да, браво, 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 и ние си живееме од тоа браво, и се уште немаме акредитирана лабораторија. Втореден голем проблем што сите се судруваат, сите во генерално, а тоа не е само во Македонија, него тоа е светски проблем, тоа е проблемот со енергенсите. Да ја занемариме цената на нафтата, која е многу висока и која се зголемува, која, како што кажуваат, уште повисока ќе биде, меѓутоа цената на енергенсите многу влие на цената на ѓубривата. Конкретно, ако цената на МПК ѓубривата кои се употребуваат сега, без разлика која е формулација, беа околу 250, 280, 300 евра, сега се од 650 до 700 евра. Ако цената на азотот за пролет прво беше уредата 450 евра, верувале, не верувале, се 900 до 1050 евра по тон. И го нема. Што значи тоа? Тоа значи дека секој кој може да се снајди, меѓу другите ние веќе се снајдовме, се обезбедивме уреа за во трети месец. Ако Русија испорачувале нивните фабрики, испорачувале 30 милиона дневно или неделно, извинете, неделно, азотни ѓубрија пред се уреа, сега испорачува 5 милиона за цел свет. Значи, тоа е една состојба што кажува дека нешто драстично се случува и тука не може ние да реагираме. Се забележува... Страшен е фактот и што гледаме азотарите од регионот, од Балканот, се под ключ не работат или работат со многу мало производство. Кутина... Тоа ќе биде проблем за пролет. Во обкружување, иако е најдалечна од нас Кутина во Хрватска, нема производство. Има цена, не произведува. Азотара Панчево не произведува. Кавала не произведува. Димитровград нема производство. Сите тие ни се традиционални партнери, од кои Македонија се снабдува, исто и од Русија, меѓутоа во оваа година, во моментов, има само 2-3% потребните количини за пролет. Ќе биде проблем пролетната прихрана. Дефинитивно и физички да се почне да се носи азотот, не може физички да се донесе. Е, сега се доведува друго прашање. Дали со овие приноси што ги имаме ние во Македонија, од 3,5 до 4,5, Тона по хектар може да се покрие 3 трошоци. Да не се лажеме, не може. Значи, по 4,5, 5 тона не може да се покрие трошоците со она позната агротехника. Тоа значи дека цената на ѓубривото сега отприлика прерачунато во жито е колку? Околу 2 тона? По околу 2 до 2,300. 2,300, 2,400, само ѓубривата. А каде е примарната обработка? Каде е семето? Семето, ајде, има субвенција, има и се покрива семето од Министерството за земјоделие. А каде е хемијата? И ред други работи. Значи, сега се забележува
сеидба во Македонија без минерални ѓубрива, а тоа од самиот старт значи 30 до 40% намалени приноси. Нема што да чекаме ние и сега доаѓаме во една друга ситуација. Доаѓаме ние со години апелираме да има окрупнување. Сите овие непријатно, жално, меѓутоа сите овие мали производители не можат да обстанат во оваа утакмица. Ни и ние во Македонија, сите сме ние премногу мали да бидеме конкурентни на приносите што ги имаат во Србија, што ги имаат во Русија, да не зборуваме за Бугарија и така натаму, или Романија, кај што имаат одредени парцели, високи приноси и така натаму. Жално, меѓутоа тоа е вистината. Така. Доаѓате од една организација која што помага во организирање на земјоделците, тоа е Агрокомората при Сојузот на стопански комори. Има ли таму развежување полека? Па видете. Има ли подмладување? Дефинитивно со изборот на Данела за градоначелник на град Скопје има големо подмладување. Значи Трајан од Арилје Метал е новиот председател на Сојуз на стопански комори, сите честитки кај него. Меѓутоа има веќе и уште 5 подпредседатели кои што сите тие имаат не повеќе од 40 години, а можам сега слободно да најавам дека има 3-4 кандидати за председател на Агробизнис комора кои што сите не поминуваат 40-45-6 години, сериозни, вредни, едуцирани, и тоа нас ни дава гаранција дека во нареден период ќе има раздвижување, и ако ние не сме можеле да се избориме за одредени процеси, гледам дека тие и како веќе ги афирмираат оние ставови што ние не сме можеле. Еден од тие ставови е како да се надмине оваа криза. Клучот, 20 години ние кажуваме дека клучот на производството на Македонија на житни култури е материјалните резерви. Сега треба да се исфрли цената на житариците во јуни и да имаат луѓето да знаат дека тоа што ќе го производат нема да го продадат во бесцење, него ќе го дадат. Колку е цената на пшеницата на берза во моментот? 260 евра. Во јануари се предвидува ново пакочување од 30%. Значи, сега материјални треба да кажа дека тие, македонската пшеница, али не другата, ќе откупат по 300 евра. Со тоа ќе го зголемат производството во Македонија и Македонија ќе се обезбеди со доволно пшеница за собственото население. Тоа треба да стане пракси и за следни години. Ние апелиравме, так. Меѓутоа, ние не успеавме во многу процеси. Младите, тие се од нас, ние треба сами да си кажем, многу поедуцирани, по-прогресивни, по-напредни, по-енергични и така натаму сите епитети што е краси младоста, а и нивната сериозност и амбиција да се докажат. Друго, во рамки на... Вчера имавме ние состанок на Управен одбор во Сојуз на стопански комори, па од некаде во Управниот одбор во проширен состав од 60, 70, 80, па 40, 50 се, кој еден, кој два, кој и повеќе факултети ги имаат, и те како е доцирани, значи има ова наша Македонија, и на кого да се ослони, и кој во иднина, како што кажуваат сите, отишле на страна. Не отишле, дури имаме забележување ние дека дел отишле, се одуцирали, се враќаат овде. Зашто? Затоа што и овде со една работа, посветеност, може да се има резултати, а од таа работа може да се има и една добра екзистенција. Следува блокот стручни совети, а во нив клучна е информацијата околу примената на Борицик, двата многу важни микроелементи кои што се слабо подвижни и кои што сега, додека има лисна маса, треба да се дадат во овоштарството. Имаме и совети за одледувачите на жита, тука е многу важна битката со плевелите.
Климатските промени стануваат евидентни, стануваат се позначајни и директно на удар е земјоделството. Науката се собра на едно место од целиот регион за да поразговара за адаптивните мерки за климатските промени, за спас на земјоделството, но и да се помогне да се дадат идеи, насоки и укажувања на младите кои што треба да ги задржиме, а кои што можат многу да им помогнат овие нови иновативни мерки и стартап компании за почеток во земјоделството. Според моје скромно мислење, не да науката може, науката е единствена која што може, треба да одговори на предизвиците од феноменот на климатските промени. Земјоделието е ранлив сектор, воедно и предизвикувач со емисија на стакленички гасови кон климатските промени, но е дел од најголемото решение за тие климатски промени. Ние час поскоро треба да ги најдеме начините и методите како да се справиме со климатските промени, не само од адаптација на земјоделството кон климатските промени, туку и кон начинот на конзервација на јаглеродниот диоксид во почвата, него враќање во атмосферата и почнување на процесот на лекување на планетата, односно на самата животна средина. Земјоделскиот институт како научна институција активно веќе повеќе години е вклучен во тој светски процес на изнаоѓање решенија, адаптивни мерки за земјоделието, се со цел за производство на поквалитетна, побезбедна и посигурна храна, која што во последно време е повеќе од необходна. Како да ги задржиме младите? Дали идеи и пренос на знаење околу почеток на некакви бизниси, отварање на мини стартап компании во земјоделството може да бидат перспектива каде што ќе се пронајдат дел од младите да останат во земјоделството, да ги надминат сите потешко? Честопати поминувам тука покрај владата на Република Македонија и гледам еден надпис: силата е у младите. Младите се движачката сила, тоа е повеќе од јасно. Она што треба ние малку повеќе да се потрудиме е да ги мотивираме да се повеќе земаат замах во секторот на земјоделието, да го најдат својот интерес таму и да можеме со нивната движечка сила, со нивната иновативна перцепција да пробаме да најдеме некои начини на побрзо, подобро и поефикасно земјоделско производство. Денеска на оваа конференција, од каде ќе има се говорници, што ќе се зборува во практично во два дена, каков е план? Меѓу другото, како што напоменав и предходно, земјоделскиот институт дека активно учества повеќе години во овој процес, на овој форум на адаптација кон климатските промени и отпочнување на стартап бизниси на млади земјоделци, студенти. Поканивме гости од регионот, ценети професори се од Бања Лука, од Сараево и од Нови Сад, кои што ќе имаат своји излагања, ќе пробат заедно со младите да развијат стартап идеи кои што младите понатаму во наредниот ден ќе ги презентираат пред аудиториум и ќе ги научат вештините на презентирање на идеја пред потенцијален инвеститор. Овој настан е од голема важност затоа што јасно е дека земјоделскиот сектор е еден од најранливите кога станува збор за климатските промени. Искрено се надеваме дека науката и научните институции ќе најдат начин да еве ја подкренат свеста за се поголемите негативни импликации од климатските промени и ќе потенцираат примената на одржливи практики во земјоделското производство. За таа цел се организира денес настанот Aid Food Startup Awareness Event, во чии рамки се организира форумот за адаптација кон климатски промени и можности за стартап бизниси во земјоделството, каде што од една страна покрај отварање на прашањата за климатските промени од една страна, а следниот ден од настанот ќе се обидеме да мотивираме и млади луѓе, студенти и фармери да иницираат свој собствен бизнес во земјоделството со цел нели развивање на овој сектор кој кај нас во оваа земја сите знаеме дека има големи перспективи и потенцијали за развој. Кои се потенцијалните ризици, потенцијалните опасности од климатските промени? Колку е ранливо земјоделството? Како што кажав, земјоделството е еден од најранливите сектори. Сите знаеме дека се покачуваат температурите, имаме големи поплави, суши, врнежи,
се што значи дека земјоделското производство, доколку не почнеме да применуваме некакви одржливи практики, ќе биде предмет на многу негативни последици. Така што на денешниот настан експертите од регионот и нашите ќе дадат примери за лесно применливи практики кои производителите би можеле да ги применат со цел да го зачуваат своето производство. Кој тип на стартап компанији во земјоделството сега би били интересни? Што според вас е нешто што е перспективата во стартап компаниите во земјоделството? Така, значи ние фокус даваме на студентите кои се на од земјоделските науки и сродните нели факултети и на младите фармери. Би сакале да ги мотивираме да размислуваат во насока на развивање на идеи кои би прераснале понатаму во една стартап компанија кои би се однесувале на ваков тип на одржливи практики. Наш гостин ќе биде и Ukim Business акселераторот, каде што тие веќе имаат два стартап бизниси развиени со нивна помош, конкретно во земјоделскиот сектор. Ќе слушнеме и неколку успешни приказни што ќе им дадат насоки на нашите учесници во која смерница да размислуваат. Наука говори да климатски промени кои осетимо сви, али у многу ме утичу на пољопривредну производњу, али и пољопривредна производња е дио кој може утицати на климатски промени со својим научно-истраживачким достигнуќима, у секој случај. Оно што ја као декан имам обича речи, само не требамо узимати модели со Запада, јер их не можемо примјенити еден на еден овде. Ми морамо гледати наше услове и узети оно што е прилагодливо нама, тестирати овде код нас. Значи не можемо без науке и самим тим и без пољопривредни факултети кои у секој случај могу дати свој допринос у будучности. Колку младите се пронаоѓаат во земјоделството преку стартап бизниси? Дали тие можат преку својата иновативност да се вклучат во земјоделството? Искуство се покажало да се тоа позитивно искуство кои млади могу искористи, али мора имати идеја. Оно што е може забрињавајуќе да јако мало младјег свет уште хоче да се бави полупривно прехранином производњом, студирањем, да се измеѓу осталог бави климатским променама. На крај крајева, они кои студирају полупривреду имају компаративну предност. Тоа е да они морају, они производи храна. Ви сте журналист, морали сте дочекувати, морали сте попити кафу, тоа е све аграр. Чи ви без нас не би били ту где јесте или становништво треба да схвати да аграр је шанса, деца треба тоа да схвати да је то шанса за будућност. Евидентно је да последњих година постајемо све више свесни тога да климатске промене су присутне и да оне не заобилазе скоро никога. Ја тренутно долазим из области воќарске производње и оно што је евидентно јесте да смо ове године имали јако сушно лето, које се одразило на велики број негативних последица на воќне врсте. Посебан проблем на територији Босни и Херцеговини и Србије смо имали рецимо да неке сорте јабуке нису достигле своју потребну величину. Колико озбиљно схватамо, то је доста овако индивидуална ствар. Већини нама се чини да ће нас те неке ствари заобићи, да ће сваке године бити боље. Tako da mislim da moramo mnogo zbiljnije da pristupimo i ova inicijativa koju je Zemljodelski institut pokrenuo kroz ova predavanja je sigurno jako značajna u toj nekoj proceduri. Ja sam siguran da ćemo u nekom zajedničkom radu u narednom periodu uraditi sve ono što je moguće da doprinesemo da taj uticaj bude što je manji, bar na određene grane poljoprivredne proizvodnje. Balkanot je poznat po proizvodstvo na kvalitetno vino. Станува ли сериозна закана климатските промени за овој цел еден регион да има последици сериозни за имиџот да му се наруши на производство на квалитетно вино? Можеме ли да се адаптираме кон овие климатски промени? Да, па како што сте рекли, Балкан јесте познат заиста по квалитетни винима, по дугој традиција у производњи вина, чак е и центар, можемо речи, порекла неких сорти баш Балканско полуострово и у томе е дакле неспорен значај Балкана. Наравно, климатске промене за глобално загревање и све оно што то прати има утицаја и на овај сектор виноградарства и винарства, али ми морамо наћи начине како тим променама да се, не могу да кажем одупремо, али како да им изнађемо у сусрет и како да на најбољи начин дочекамо оно што нас чека. U svakom slučaju Balkan mora i dalje ostati jedan vrlo prepoznatljiv region i mora se dalje baviti proizvodnjom kvalitetnih i vrhunskih vina.
За крај на денешната емисија, редовната соработка со управата за хидрометролошки работи го прашуваме Енгелко Ангелевски овие топли денови како се одврзуваат во земјоделството и како ќе биде престојната недела. Мислам дека овие три седмици изминати без врнежи од дожд со вакви температури, надпросечни во секој случај, допринесуваат за едни оптимални услови практично со изведување на есенската сејба. Оно што може да се види од терен, веќе тоа земјоделците успешно го искористуваат, се излезени сите скоро на терен, се сее, оние кои се порано посејани веќе поникнуваат, меѓутоа во Битолскиот дел на Пелагонија, особено во делот кај околу Црна река, се уште влажноста во почвата е голема, без разлика што немаме никакви врнежи во овој изминат период. Меѓутоа, големата количество на врнежи кои паднаа во тој период со големите врнежи, мислам дека се уште се одржуваат, дури може да се видат и на некои делови се уште забарувања на површината. А оно што е пресно изорано, мислам дека се уште е неквалитетно и не е убаво и не може да се влезе со финална обработка и припрема за површината за есенска сејдба. Во секој случај, ваквите временски услови се на некој начин оптимални за изведување на оваа операција во овој период, која е најактуелна. Во останатите делови од Републиката, мислам дека состојбата е малку по-добра во однос на високата влага во почвата. Влагата во почвата е сосема оптимална и за сејање, и за поникнување, а температурните услови допринесуваат за успешното поникнување и за навлегување во едни понапредни фази на развој во услови за презимување. Евидентно е дека онаму каде што е посејано, поникнувањето е во одлична фаза, сега одлично изгледа. Да, барем она што може да се види на терен, бидејќи изминатава седмица ние бевме на терен да мериме влага во почва. Влага во почва има во сите слоеви, значи до воранични слоеви до 40 см има одлична влага во почвата. Површинската влага е исто така битна и добра е, бидејќи сега во овој момент семенскиот материјал и кореновиот систем на веќе поникнатото се наоѓа во тој слој од 0 до 5 см длабочина. Изгледаат одлично, поникнувањето е одлично, со одличен склоп на растенија по единица површина. Меѓутоа, ваквите временски услови со оглед на тоа што ќе продолжат и во наредниот период, се надеваме дека ќе би требало да имаме една успешна сејдба, есенска сејдба, а се надеваме во наредниот период како ќе одат временските услови, како ќе се развиваат, како ќе навлезат културите во зимскиот период за презимување. Во секој случај, да се надеваме сепак, барем за сега покажуваат едни позитивни резултати, да се надеваме дека сепак имаме успешна овогодишна сејдба. Ваквото затоплување и засушување е како добре дојдено да се доврши жетвата на оризот. Беше проблематичен стартот. Мора со гасеници да влегуваат до толку беа забарени површини. Па, мислам дека овој период од 3 седмици без врнежи од дожд многу допринесува за оваа операција да се изведе. Без разлика на тоа што беше забарено, беше дури и паднат оризот, беше полегнат оризот, со тоа што дополнително причинуваше потешкоти при самата жетва. Меѓутоа, ваквите температури и ваквото сушно време без врнежи од дожд, мислам дека сосема ги исполни до некој степен очекувањата на оризопроизводителите за да направат колку толку од жетвата да соберат колку што можат. Меѓутоа, сепак, високата влага во зрното ги наведува да ги носат, и односно да прават досушување на самата арпа за да можат да ја складират со одреден степен на влажност во самото зрно. Се ближи периодот кога може би ќе тргне предвремениот откуп на тутунот, дали во овие временски услови се погодни за тутунарите за на домашна манипулација. Знаеме дека за себе имате една многу квалитетна година, може би е намален приносот, но квалитет, сите кажува дека има врвен година. Ако се земат погледите од терен, тутун се уште има во сушниците, се уште се суши тутунот. Ако земиме во предвид тоа дека мразот, првите мразеви паднаа многу касно, значи тоа беа непосредно после врнежи, големите врнежи, кога се разведри времето, практично тие завршија некаде после 11 октомври, некаде 18-17 октомври.
што дополнително ја отежнува ваквата висока релативна влага која се јавува поготово во утринските часови, го отежнува сушењето. Температурите се надпросечни, меѓутоа не се доволни за досушување на тутунот, така да еден дел се уште може да се види дека ги има на сушарите во републиката, посебно во Прилепскиот дел во Пелагонија, онаму каде што бевме и ние на терен изминатава седмица. Меѓутоа, ваквите временски услови, мислам дека квалитетот на тутунот оваа година, без разлика што беше сушна годината, тутунот е култура која не бара многу вода. Санези и мали количества на вода се сосема доволни за да се одржи. Така да очекуваме дека и остана, и оно што може да се види од терен, остана голем дел необран тутун, бидејќи луѓето, односно земјоделците, може би се предимензионираа самите околу тоа колку да насадат тутун. Меѓутоа, остана голем дел од тутунот и необран, останал на нивите, меѓутоа со мразот практично него и температура и од 0 степени Целзиусови го уништува. На некој начин, ако се земи во предвид дека не можат да го досушат како што треба квалитетно, практично ваквите временски и тој мраз кој ги фати после врнежите, како да ги спаси на некој начин тутунопроизводителите. Меѓутоа, се уште е рано за примерната манипулација која треба да се изведува. Услови има во овој момент, имаме ние добра релативна влага, оне што е исушен може да се манипулира дома, меѓутоа во секој случај мислам дека се уште е рано за отпочнување на таквите работи. Се надевам дека вообичаено некада на во почетокот на декември месец отпочнува откупот на тутунот и мислам дека во тој период ќе биде практично и оптимален период за целата оваа работа да се заврши, целата оваа операција. Какво време на очекува престојниот период? Дали има најави од врнежи, од ниски утрински температури? За текот на наредната седмица во понеделник и вторник на одредени места се очекува мала промена на времето, може би со некакви количества на врнежи, кои не се некои обилни врнежи. Меѓутоа, во секој случај, пак за она сеидба која веќе е завршена, мислам дека ќе бидат идеални, оптимални. Од причини што ќе го залепи зрното за самата почва и температурите кои се очекуваат и во текот на наредната седмица, бидејќи ќе се одржува облачно, променливо облачно време со повисоки утрински температури, треба да бидат утринските температури од 2 до 5-6 степени Целзиусови. Во одредени места, ако се дојде до нагло разведрување, може да се случи да имаме и негативни температури, меѓутоа во овој период негативни температури воопшто не им штетат нити на есенските посеви, нити на останатите земјоделски култури на отворено, како што е зелката, карфиолот и останатите земјоделски култури во овој период. Додека во останатиот период, во текот дневните температури ќе бидат некако во границите како изминатава седмица, значи ќе бидат сепак надпросечни за овој период од годината за ноември и месец, ќе се движат во границите од 11 до 16-17 степени Целзиусови, што од оној аспект кој рековме за поникнување и за есенската сеидба ќе бидат повеќе од оптимални. Ваквите температури кои се одржуваат и во текот на утринските часови, и во текот на денот, значи температури од 15-16-17 степени Целзиусови, практично ќе ја одржуваат температурата на почвата во овој период на едно ниво кое е оптимално пак, значи многу пати во текот на разговорот го спомнавме зборот оптимален, бидејќи баш такви се условите во овој период од годината, и истите очекуваме да се движат во границите во републиката од 7 до 13 степени Целзиусови, или по станици. Во Скопје 10, Прилеп 7, Битола 8, Демир Капија 13, Гевгелија 13, Струмица 13, Штип 11, Берово 7 и Крива Паланка 8 степени Целзиусови. Тука некаде е крајот на денешната емисија. Ви благодариме за вниманието. Бидете поздравени, имате пријатно неделно попладне и се гледаме повторно за само 7 дена.